Неделава на регионот му тргна многу лошо. За два дена погреба три свои сограѓани, жртви на сообраќајот. Вчера патиштата во црно завија две штипски семејства, а неколку часа подоцна пешак од Делчевско тработивиште заврши под гумите на автомобил. Повреда на глава, со лацероповредна рана, скрашеница на череп, со обилно крварење, надворешно видливо со голо око и најверојатно внатрешно крварење. Повреда на граден кош со гребнатини, а најверојатно и со скрашеница на ребра, повреда на десна нога, повреда на лева рака и за жал во оваа ситуација кај пациентот повредите беа фатални и им погледна на испит и од наша страна беше констатирано смрт. Со ова, бројката на загинати во сообраќајот од почетокот на годината ја искачи на 13 директни и една индиректна жртва, што е повеќе од кога и да е. Речиси и да нема ден без тешка сообраќајна несреќа во регионот, а причините за нив најчесто се следниве. Најчеста причина за сообраќајни незгоди била неприлагодена брзина, односно пребрзо возење, неправилно вршење дејствие, непочитување првенство, возење под дејство на алкохол, неправилно движење на пешаци, непропуштање пешаци на пешачки премин и други видови на прекршоци. Вкупно во изминативе 9 месеци се случиле 243 несреќи во сообраќајот со 11 загинати, 70 тешко повредени и 259 повредени. Повикуваме и апелираме на почитување на сообраќајните правила и прописи. Досега полицијата апелираше за внимателност многу пати, но бројот на несреќи и загинати јасно покажува колку апелите допреле до тие што треба.